Ова е кратко упатство како координати во ТХТ формат да се префрлат во AutoCAD и по нив да се исцрта полилинија како изохипса. Во овој случај координатите се X, Y и Z координата одделени со запирка, а децималите на координатите се одделени со точка, што е исправен формат за префрлање во AutoCAD. Меѓутоа, нас ни требаат само X и Y координата и за да избришеме побрзо Z координатата, ги копираме со copy paste податоците во Excel, каде што Z координатата лесно е бришена. Фајлот со Save As го снимаме на десктоп како CSV MS-DOS формат. И фајлот ќе го именуваме 888 CSV. Save. Yes. Е, сега CSV фајлот го отвараме во Notepad. И гледаме дека имаме само X и Y координата, одделени со точка запирка, што не ни одговара, затоа што во AutoCAD координатите треба да бидат одделени со запирка. Со copy paste ги префрламе податоците во Microsoft Word и со командата replace ги заменуваме точката запирка со запирка. Replace all. Од кога ќе ги замениме точка запирка со запирка, податоците ги враќаме во Notepad и истите ги снимаме како ТХТ. Го затвараме фајлот, одиме на десктоп, го зимаме 888 ТХТ фајлот, ја менуваме екстензијата ТХТ во СЦР формат и овој фајл го влечеме во AutoCAD. Меѓутоа, претходно треба да го отвориме повторно во Notepad. И над координатите да ја напишеме координатата за исцртување на полилинија, П линија во AutoCAD, и да го снимиме фајлот. Кога ќе го донесеме повторно во AutoCAD, линијата со точките ќе се исцрта. Ова се трите точки. Тоа е кратко упатство како од ТХТ формат да пренесеме координати во AutoCAD и да исцртаме полилинија по дадените точки по X и Y координата. Истото може да се исцрта и со Z координата.